Moji gosti je i vaši gosti, počitovani gledači ova utro, se gospodjata Vasilka Stefanovska od Slow Food Vodno i gospodino Dejan Zdravkovski od Zrejeno meso, koji što se etni od organizatorite na onoj nastan koji što je se slučiva vo sabota na 30. septembri na golemi od hristijanski praznik Vera, Nadeš i Ljubov i ovoj nastan go nosi istoto toa ime. Vasilka, dobro utro. Овој пат ние сме на гости кај вас, овде као Среќа бар. Ајде за почеток на гледачите да им кажеме што е она што ќе се случува во сабота. Најнапред добро дојдовте во овој убав простор кој што не очекува и во сабота. Во сабота на 30-ти, токму на празникот Вера, Љубов, Надеж и Мајката Софија, ова ќе се одржи по втор пат заеднички настан со групата од Зрејено месо и со нашите домакини Среќа бар. Промоција на 30 изложувачи од Slow Food Водно, локални производители, кои што ќе ги изложат своите производи, кои што ќе може да се дегустираат, да се вкусат, но и да се продаваат. Значи, луѓето кои што ќе дојдат и ќе не посетат, ќе можат да ги купат. Зрејено месо ќе се представат со своите производи, а Среќа бар ни го возможува овој убав простор да можеме во текот на денот да уживаме. Зошто го одбравме токму овој ден? Овој ден го одбравме токму заради тоа што сите ние имаме верба во она што го работиме. Сите ние и Slow Food Водно, и Зрејено месо, и Среќа бар, сето она што го нудат и што го работат со љубов. И најважно од се е затоа што имаме надеж за иднината на нашите деца, дека со сето ова што го работиме, ќе успееме да ги задржиме во ова наша убава Македонија. А мајката Софија се грижи за сите, да се, да ете така, да се да биде како што треба, а пак ние ќе ја подариме, нели, ова со задоволство, ќе ја подариме и љубов, и надеж, и верба. Овој настан ќе има и хуманитарен дел. Традиционално е веќе тој хуманитарен дел, односно хуманитарни настани се случуваат овдека. Ајде малку да позборуваме за тоа кои се ќе бидат донатори и за кого и каде ќе бидат наменети овие средства. Голема благодарност до Среќа бар, навистина она нивна хумана нишка што постојано што ја имаат, еве вака почнува и кај нас да се случува. Хуманитарниот настан ќе биде поврзан со Копче. И сите кои што ќе доаѓаат и кои што сакаат да подарат облека, ќе можат да донираат токму на овој ден, а ние ќе ги предадеме, нели, во Копче, каде што ќе може да ги дадат токму кај оние луѓе кај што има потреба. Меѓутоа, јас веќе еднаш апелирав, еве уште еднаш кон сите оние кои што навистина сакаат да донираат, да го направат тоа со љубов и да облеката која што ја ќе ја донесат, луѓето кои што ќе треба да ја носат со достоинство да ја носат. Така. Е сега Копче е поврзано со Црвениот крст, така? Да, Копче е поврзано со Црвениот крст, тоа е оној хуманитарната нишка која што се провејува со овој настан. Значи сите оние кои што ќе дојдат овдека може да донираат облека која што подоцна ќе биде однесена во Копче и преку Црвениот крст ќе оди таму каде што е наменета. Дејан, да ве вклучиме и вас во разговорот. Вие сте наш редовен гостин во утринската програма. Ова утро сме ние тука на лице место кај вас. Како ќе се вклучи Зрејено месо на овој настан? Па, како секогаш ќе изненадиме со уште еден нов производ овој пат, кај што народов ќе може, гостите ќе може да пробаат овој производ и ќе бидат изненадени од вкусовите што во изобилие ќе ги има, така да ќе биде доста интересно. Ќе бидеме на еден штант, ние како екипа на Зрејено месо, повеќе луѓе ќе бидеме и ќе изведе секој свој производ, ќе извади. Така да ќе можат сите гости да пробаат, да го окусат, ќе имаме зачини тука донесено и стакнато со тој зачин што го спремаме месото, па така да некој ќе може да си купи слободно тој зачин за да може и он да го направи истото парче месо. Учесниците се дали се само од Македонија или имате најава за гости од странство? Овој пат само гости од Македонија, наши членови на нашата група.
Заборавивме да кажеме дека вие сте имате Facebook група Зрејено место, која што веќе број на 20.000 членови. Значи растете се повеќе и повеќе од ден на ден. Да, се повеќе и повеќе растеме. И е многу интересно што сите се веќе вклучуваат и помагаат еден на друг, помагаат како се на пример месото, па совети се дават. Така да доста активна е групата, многу активна. Сигурно и овие ваши искуства ќе ги споделите и на настанот во сабота. Да, да, секако кој е заинтересиран, ќе му објаснам убаво и така да ќе стапиме во контакт за понатака да можеме да се слушаме и да му помогнам да го направи тој производ да го направи. Значи убаво дружење, убав настан ќе биде секако, времето ќе биде убаво како сега, сончево. Василка, би сакала пред крај на разговорот уште вас да ве искористам да најавиме уште еден настан кој што ќе се случува веќе наредната сабота на 7 октомври. Тоа е втор пат поред во Македонија настан на храна и пијалоци во организација веќе на Slow Food Македонија, така. Так. Значи на 7 октомври во паркот, во градскиот парк во Скопје ќе се одржи вториот национален саем за храна и пијалоци, кој што е во организација на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство заедно со Slow Food Македонија и ГИС. Овој настан е од многу поголем карактер и ќе број некаде околу 350 локални производители од Македонија и чинам дека има и гости од Црна Гора и од Србија по покана од Министерството за земјоделство. Настанот е ќе се движи од споменикот на Гоце Делчев према школка и ќе опати повеќе активности. Ќе има кујна, каде што готвачите во живо ќе готват, ќе има работилница за деца, ќе има играорни групи, така ќе биде малце поинтересен за тоа што ќе биде целодневен настан. Ви благодарам многу за ова утро што бевте заедно со нас. Ете, го најавивме настанот. Покана до сите вас, почитувани гледачи, еве во сабота, може да дојдете овде во Среќа бар, да бидете дел од овој настан, вера, надеж, љубов, а исто така да донирате облека, која што е заедно поврзана со овие организатори, со Копче, која што представува и дел од активностите на Црвениот крст на град Скопје. Значи, сепак, оваа облека ќе биде наменета за оние кои што им е најмногу потребна.